Ова е само дел од атмосферата која можете да ја почувствувате секој вторник и петок ако се возите со автобусите на ЈСП Скопје. Бесплатниот превоз на пензионерите во овие денови придонесува за поголем метеж и тешкотии во сообраќајот во главниот град. Според нашите интервјуирања, најмногу се жалат учениците и студентите, објаснувајќи дека поради застојот во сообраќајот, во вторник и петок често доцнат на предавањата. Нема то срце. Пикаат кога преполно кужви најголеми, баш кога и онака најмногу луѓе по автобусот запалено во школа кога си иде. На пензионерите пак нигде не им се брза. Дел од нив велат дека едноставно си го исполнуваат своето право на бесплатен превоз и не гледаат простор младите да изразуваат револт поради тоа. Некои се превише, мислам, осетливи, како да речем, можат да направат добро на старите, да им постанат, да им најдат место и да им помогнат да се качат и да слезат. И кога одат имаат голем почет, ни стануваат, ни прават место, не гледаат како старите. Сепак се тешко им ние. Некои граѓани пак го поддржуваат решението на владата со кое се овозможи бесплатен превоз на пензионерите. Јас ја поддржувам таа акција, мислам дека е добра, затоа што пред и пензионери има многу ниски примања и добро би им беше така да се пошетаат некој ден да излезат. Возачите на ЈСП одбија да дадат коментар за нивниот работен ден во вторник и петок. Некои пензионери ни открија дека нивните лекари намерно им закажуваат прегледи во вторник и петок за да им го олеснат доаѓањето на лекар. Ние кога ќе одиме на лекар овде, ќе ни закажат во вторник и ја без пари. Побаравме коментар од неколку лекари, но и тие исто така одбија да коментираат на ова прашање.